ajde kolena, pred nego svitkajte, molitva pokajnička govorete, i nasite vednaš, vednaš prostete, Isuse, te prima me po srce, Isuse. Isus napred nije ponego nikogo, ne osudu vam, prostu vam, pobedu vam, volja ta tvoja, ja prifakjam, Isuse, te ljubi me pod srce, Isuse. Isus napred nije ponego i nikogo, ne osudu vam, pred Isusa kolenićam, vo srce to moje vseli se, Isuse, te ljubi me od srce, Isuse. Slava ti Gospod Isuse Hriste. Tatko moj nebesen, se vraćam pa kaj tebe. Tatko moj nebesen, se vraćam pa kaj tebe. Tatko moj nebesen, mir vam, tatko naš koji si na nebesata, da se sveti ime to tvoje, da dojde carstvo to tvoje, da bide volja to tvoja, kako na nebo to, tako i na zemljata, tako i vo moje to i vo tvoje to srce. Lebot naš nasušen, dajni go i denes, i prostini gi долговите наши, како што и ние им ги простуваме на нашите должници, и не не воведи во искушение, но избави не, избави не од лукавиот, зашто Твое е царството, царството и силата и славата во сите векови, во сите векови и во векови, амин. Знаете кога ќе разбереме чија е силата, славата и царството, и кој создал се. Луѓето мислат дека сами се создаваат, сами можат. Не разбираат дека се тие создадени, создадени не се создавачи. Создавачи се само ако пребиваат во Исус. И создаваат тогаш во љубовта негова, амин. Тогаш Пилат го зеде Исуса и го предаде да го бијат. Замислете се мокни од Бог. Отецот небесен пребива во Исус. Зборувај низ мене, татко мој, не јас да зборувам, ти зборувај, твојата волја нека биде во овие слова, значи да го бијат се мокни од Бог, бидејќи тој во дух престојуваше во Исус. Војниците сплетоа венец од трње, му го кладоа на главата и му облекоа багреница и велеа: те поздравуваме, царе јудејски, и го удираа по образите. Пилат пак излезе надвор и им рече: еве ви го. Го изведувам надвор за да разберете дека не наоѓам во него никаква вина. Пазете, Понтий Пилат во духот, иако е римјанин, не е еврей, нема завет со Бог, сеќава дека овој човек, не, луѓето кога се отворени духовно, добиваат сознание, бидејќи духот во нив, самиот живот, вдахнатиот духот, Бог разбира, му зборува на духот. Духот негов. Ви го изведувам надвор да разберете дека не наоѓам во него никаква вина. Тогаш излезе Исус надвор со трнов венец за секого од нас и багреница и им рече Пилат: еве го човекот. Човекот спуштен долу, ангел, во кого престојува со сета негова полнота, се мокни од Бог, за да ни покаже како се станува син небесен.
kako se stanuva prijatel Božji, kako se stanuva sotrudnik Božji, čiji imenja se zapišani vo knjigata na život, kako se stanuva sorabotnik Božji, kako se stanuva so naslednik Božji, kako, kemu dozvoliš na se moknjo tatko, во дух, во духот утешител, во духот на вистината, да престојува во твоето срце, да го исполни твоето, негото и твоето срце. Одиме понатаму. Ако го видоа првосвештениците и слугите кои имаат слуги Божи и првосвештеници кои имаат завет со Бог, кои проучуваат стариот завет, го знаат Исус, го знаат Бог, нели? Завикаа и рекоа, распни го, распни го, тие викаа, распни го, распни го, распни го, Исуса, распни го. Пилат им рече, пазете, првосвештеници го распнуваат семокниот Бог. Тоа значи дека нивниот дух е мртов, дека тие со мртви слова, словото убива, убиваат. Распни го, распни го, Пилат им рече, земете го вие и распнете го, зашто јас не наоѓам во него вина, духот во него што зборува. Јудејците му одговорија, ние имаме закон, тие имаат закон, пазете, и според нашиот закон тој треба да умре. Кој е тој закон кој те тера да умреш? Замислете, зашто сам се направи, син Божи, сам се направи. А ние зборуваме за една заповед, љуби го својот ближен како себе си, не да убиваш, да љубиш, не да мразиш, да љубиш. Кога го чу Пилат овој збор, дека сам се направил син Божи, уште повеќе се исплаши, значи тој во духот секела, дека станува збор за нешто што е духовно и силно. И пак влезе во преторијата и му рече на Исус, од каде си ти? Пази, Исус на друго место вели, јас сум од озгора, вие сте од оздола. Но Исус не му даде одговор. Исус, од каде си? Добро прашање за секој од нас. Од каде сум јас? Од Божиото царство. Тука сум паднат или дојден. Не можам да делам сам суд. Духот кој ќе ми каже, ќе зборувам. И чекам да се вратам во Божиото царство, кај мојот татко небесен. Оставам се земно и врвам по него. Те сакам, Господ Исусе Христе, прави и ти така. Брате и пријателе, предај му го срцето да го наполни со неговата љубов. И тогаш ќе победуваш со љубовта. И ќе имаш мир, и ќе бидеш здрав и исцелен. И ако имаш било каква болка, ќе ја сеќаваш далечно, на телесно ниво, бидејќи ќе растеш во духовниот човек. Од каде си ти, но Исус не му даде одговор. Пилат му рече, мене ли не ми одговараш, знаеш ли, не знаеш ли дека имам власт да те распнам и власт имам да те пуштам. Еве како размислува телесен човек, имам власт ова да направам. Исус одговори, ти не би имал никаква власт над мене, ако не ти беше дадено од дозгора. Не можете ништо да земете ако не ви е дадено од дозгора, затоа поголем греф има оној што ме предаде на тебе, првосвештениците и слугите, Израилеви, кои го знаат писмото, кое убива без дух. Тие зборуваат, а не извршуваат, садукеи, фарисеи, писмознанци, кои го распнуваат Исуса. И денес е истото. И денес. Исус е из вчера, денес и довека. От тогаш Пилат гледаше да го пушти. Но јудејците пак викаа зборувајќи, ако го пуштиш него, не си му пријател на царот. Гледате како сатаната действува. Секој што се прави цар, противник му е на царот. Потоа тие велат, ние немаме друг цар, освен Цезарот, евреите. А јас имам еден цар, тоа е Исус Христос, мојот цар, мојот татко небесен, кој пребива и видлив во него, со сета негова полнота. Штом го чу овој збор, Пилат го изведе Исус надвор и седна на судскиот стол на местото наречено Литостротон, а на еврејски Гавато. Гавато, може би Гавато, во Македонија има некаква врска. Тогаш беше петок пред Пасха. Околу шестиот час, значи имаат празник Пасха и го распнуваат Исус. Им рече Пилат на јудејците, еве го вашиот цар. Но тие викаа, земи го, распни го, распни го, распни го. Пилат им рече, царот ли ваш да го распнам, бре, луѓе?
духот зборуван из пилот. Царот ли ваш да го распрам? И пазете, првосвештениците одговорија, пазете, не било кој првосвештениците, ние немаме друг цар освен Цезарот. Тие што го знаат писмот имаат цар земен, а јас имам царство небесно во мојот татко небесен и во Исус Христос. Ние немаме друг цар пораз на писмознанците, на садукеите, на фарисеите, на сите библиски школи, на сите оние што го знаат Словото на Исус, а не го извршуваат. Тие говорат, а не извршуваат. На Мојсеевиот престол седнаа садукеи и фарисеи, пишано е. И тогаш им го предаде за да го распнат. И го зедоа Исус и го поведоа. И носејќи го својот крст, секој од нас, тој излезе на местото наречено Черепница, а по еврејски Голгота, таму го распнаа, а со него и двајца од едната и од другата страна, а насреде Исус, во кого пребива всемогниот Отец, со сета негова полнота. Па сега вие размислете, кого всушност израелците распнаа. Дојде кај своите, ох, пресветол златен Господе Исусе Христе, и своите него примија, него познаа. Слава ти, Исусе, те сакам, Исусе, ти благодарам. Таму го распнаа. Пилат пак напиша и надпис и го кладе на крстот, а беше напишано Исус од Назарет, цар јудејски. Требаше да биде цар, но тие немаат друг цар освен Цезарот. Тажно до солзи. Знаете што? Знаењето возгордејува, љубовта ослободува. Тие немаат љубов. Каде што има љубов, таму е присутен Бог, семокниот татко е љубов. Ако немате љубов, тој не е присутен таму. Тоа се однесува на заедници, на здруженија, на држави, на армакедонска земја во која се случува битка со луѓе. Те сакам, Господи Исусе Христе. Цар јудејски. Овој надпис го читаа мнозина од јудејците, бидејќи местото каде што беше распнат Исус беше близко до градот, а беше напишано на еврејски, царскиот македонски јазик, кој не, и на латински. Тука пишува грчки. Тие и светото писмо го фалсификуваат. Новиот завет е напишан на царскиот Александров јазик. Кој не? Првосвештениците пак јудејски му рекоа на Пилат, не пишувај цар јудејски, дека тој рече, јас сум цар јудејски. Пилат одговори што напишав, напишав. А војниците кога го распна Исус ги зедоа, а лиштата негови и ги разделија на 4 дела. На секој војник по еден дел и хитонот. Видете, луѓето секако животни разделуваат, крадат, грабаат. По еден дел на хитонот. Хитонот пак не беше шиен, туку искаен од озгора додолу. Тогаш си рекоа да не го раскинуваме, но да фрлиме за него жребка, чиј ќе биде, за да се збидне кажаното во писмото. Во Стариот Завет во Исаија ги разделија лиштата мои меѓу себе и за облеката моја фрлија ждребка. Така и направија војниците. Покрај крстот Исусов стоеа мајка му негова и сестрата на мајка му Марија Клеопова и Марија Магдалена. Знаете, ова се приказни и ако вие ги раскажувате само во слово, без дух, вие ќе ги знаете приказните, но нема да учествувате во нив. Нема да ве променат, да му дозволите на Исус да живее во вашето срце. Исус, што ми ја виде мајка си и ученикот кого посебно го љубеше, тоа е Јован, како стои и рече на мајка си, жено, еве ти син. Тоа е она појаснување, која е мојата мајка, кои се моите браќа, која извршува волјата на мојот небесен Отец. Значи, ние имаме роднински врски горе на небесата, татко и децат Божи, на Марија во една молитва и се спушти дека роднинските врски на земјата се минливи, а горе имаме синови, синови Божи, синови керки Божи. Ја не мислам дека ги делиме, иако горе има само синови Божи.
Горе нема бол, те сакам, Господ Исусе Христе. Ти благодарам за се. Жено, ете ти син, потоа му рече на ученикот, ете ти мајка. И од тој час ученикот ја зеде со себе. Значи, ние зборуваме за роднинство, дека секој на секој се браќа и сестри на земјава, дека треба да бидеме едно тело, црквата Исусова. Сите сме делови на едно тело, главата на црквата е Исус, а ние сме органите со нашите живи тела, со телата, живи камења во неговата црква. Тоа значи да дејствуваш и да работиш за него, богоугодна жртва, плод, милостива жртва од устите негови, наши. Нашите тела како благоугодна, богоугодна жртва, поова знаејќи да му дозволиш на Исус да управува со тебе, да го предадеш твоето срце, да се наполни со Исусовата љубов, поова знаејќи Исус дека се е свршено за да се исполни писмото, рече, жеден сум. Зашто? Зашто е жеден? Тие му даваат оцет за љубовта на отецот, бидејќи толку нелјубов, да ги читаш писмата и да го распнеш се могниот Бог. Покажува каква е суштинската природа на паднатите луѓе, на паднатите демони на Сатанас, кои како луѓе доаѓаат во состојба да го изберат Исус, на паднатата природа на Адам, кој јаде од дрвото на познанието, на доброто и злото и знае што е добро и зло, на вавилонците кои сакаат да се искачат највисоко, на Сатаната кој е паднат ангел, и сите други што се на земјата. Два типа има, пратени и паднати. Ете ти, мајки, од тој час ученикот ја зеде со себе, поова знаејќи Исус дека се е свршено, жеден сум, таму стоеше сад полн со оцет. Тие наквасија сунгер во оцетот, го закачија на трска и му принесува до устата негова. Ете што е човечката природа. Кога би знаеле што му даваат на семокниот Бог оцет, а кога вкуси Исус оцет, тоа е метафора, слика, кисела љубов. Киселина, скиснато, мириса и пршти. Нема благост, ја нема љубовта. Кога Исус испи оцет, рече се сврши. И кога ја наведна главата, го предаде духот. Духот што му е вдахнат самиот живот. Тоа е животот во нас, ние немаме живот. Ние користиме духот, отецот исцицан, пуштен во светлина во нас, и тој треба да не распланти, да промени нешто од телесен човек, падната природа, вавилонец, Адамово потомство, вавилонско, да се врати горе, да го распланти духот и да гори во љубовта Исусова, пламенен дух. Бидејќи беше петок, јудејците, за да не останат телата на крст во сабота, зашто во таа сабота беше голем ден, ти имаат земни денови, а го распнуваат Исус, пазете, го замолија Пилат да им ги прекрши коленати да ги симнат. Тогаш дојдоа војниците им ги прекршија колената на првиот, како и на вториот што беа распнати со Исус. Значи тоа се приказна за да разберете. А кога дојдоа до Исус и го видоа дека беше веќе умрен, не му ги прекршија колената. Ти покажува докаде има власт Сатаната врз некои луѓе кои му служат на Исус. Но еден од војниците со копје му ги прободе ребрата и наеднаш истече крв и вода. Духот е веќе предаден. Крв и вода сте вие. Чија крв? Чија крв е добро прашање. Постојано се, за да се премине, да се очистат гревовите, се мачка со крвта, сега даде крвта на семокниот отец. И тој што виде посведочи, и сведоштото му беше вистинско, и знае дека ја кажува вистината, за да поверувате и вие, дека Исус е жив, ја победи смртта, го победи Сатаната и ви дава живот вечен, и мирот свој ви го дава, и ви вели, дојдете при мене, сите изморени и обременети, и јас не јас, тука Исус ќе ви успокојам, бидејќи ова стана за да се исполни писмото, коска негова нема да се прекрши. И друго писмо пак вели, ќе погледнат на оно и кого го прободеа. Потоа Јосиф од Ариматеја, кој беше Исусов ученик, но тајно поради страф од јудејците, го замоли Пилат да го симне телото, и Пилат му дозволи, тој дојде и го симна телото Исусово, а дојде и Никодим, кој порано беше отишол ноќе кај Исус, и донесе околу 100 литри смеса од смирна и алој. Те сакам, Господи Исусе Христе, татко мој,
Pazete odnos tatko na nebesata, koji go dade svojot jedinoroden sin Isus, da nego pokaže patot na ljubav, da plati za našite grevovi sa svojata krv. Krvta ne je voda, a sepak isteče krv i voda. Go zjedova telo Isusovo, go zavitkavo platnosom i risite, kako što je običaj kaj judejcita da pogrebuvat. На она место каде што беше распнат имаше градина. И во градината нов гроб, во кој уште никој не беше положен. Таму го положија Исус. Поради петокот јудејски, зашто гробот беше близу. Замислете, имаат празник, а го распнуваат се окниот Бог. Интересна книга од Лоренц Новосел, Оче наш, 41, која објаснува некој суштински однос. Од пророштво. Знаете, та духот негов, ние зборуваме дека он секе ви објасни, духот на нашиот татко, во кој го објаснува односот татко и дете, што е суштинска работа. Знаете, татко и дете, ние зборуваат за Бог, го распнуваат Исус, го знаат Словото, значи, луѓето треба да веруваат во Таткото Небесен, ако му придеме на вистински начин. Имаме она слика, татко погрешив пред тебе и пред небото, паѓа на колена. Татко погрешив пред тебе и пред небото, зборува за татко. Еден земен татко, зарем на своето дете ке му, нема да му прости ако побара нешто, зашто го љуби со својата телесна природа, и ја бара љубовта на детето, да го научи да љуби. Значи, таткото небесен нас треба да не научи да љубиме, како што ти земен татко треба да ги научиш децата да љубиш. Денес имаме растурање на семејство и бракови. И ќе станат деца против родителите. Ќе стане татко против син, мајка против керка, снаа против. Зашто љубовта се изладува, да ги научиш да љубат. Значи, еден земен татко, значи, лично со слабости и недостатоци во споредба со небесниот татко, кој создал се, сепак ги љуби своите деца. Но, замислете колку не љуби нашиот татко, го даде својот живот, го пролеа, ја пролеа својата света крв. Тој беше присутен во Исус, кога го распнува. Значи, ако го повикаме во молитва, татко, татко, погрешив пред тебе и пред небото. Значи, ние сме на патека на повторно враќање. Блудниот син го добива својот имот. Една слика, оди и на крајот потроши се и се враќа назад кај својот татко. И му вели, татко, погрешив пред тебе и пред небото. Добра почетна позиција, како се застанува пред семокниот отец, а тој ти го даде Исус, единородниот син, за да ти покажи, да ти даде сила во духот, да му примиш во срцето, да ги љубиш сите. Човечките молитви не можат да се потребуваат на некој далечен Бог. Боже, дај ми ова, Боже, ти зборуваш за татко, татко и дете. Тоа подразбира дека тој те учи, тој те создал вистински, нетелесно, во дух, и ти треба да се родиш во дух и вистина, да ги љубиш сите, за да го видиш Царството Божие, да го бараш Царството Божие, да се сетиш кој си и зошто си на земјата. Значи, дете и татко, однос или некој таму кој познава некој Бог што убива, што мрази. Значи, често се случуваат состојби во кои ние треба да надраснеме. Например, ако детето сака да се допре до жежо, кога ни ја пружа раката, не знае што е, вие ќе гудрите по раката и тоа ќе плаче. Така и нашиот татко не учи. Молете се и ќе ви се даде, чукајте и ќе ви се отвори, Матеј 7:11. Но кого го молите и каков е вашиот однос? Дали вие во семокниот Бог препознавате татко кој ве создал? Тој е суштински Оче наш. Наш, на сите, татко на сите, кои си на небесата, или имате некој далечен татко. Ние мораме да научиме да љубиме како што таткото не возлюби, тоа е љубов. И тогаш односот меѓу нас, молитвата Исус, нема да биде формален. Ке биде искрена врска меѓу љубовта на небесниот Отец, која ќе го распломти нашиот дух во пламенен дух. Значи, исчекување кон усовршување во љубовта, и ке не води Отецот Небесен, кој не држи за раката во Исуса Христа. И ке работиме за Царството Божјо, да не допуштиме да имаме далечен Бог, кој му се обраќаме само кога ќе паднеме во неволја, туку блиску,
tatko koji postojano razgovarate s onego. Tatko, imam problem ovaj i ova, te molam, pomogni mi. Znači, te razgovaraš s otec od nebesen, kako što dete to razgovara s tatko to. Jedinstveno koja će bidete bliski do nego, koja će padnete na kolena. Tatko, pogreši pred tebi, pred nego da pomogni mi, tatko, da go rešam ovaj problem u Isusu Isusa. Togaš ljubavta na otec od nebesen, ki bide, ki ima dejstvo u vas, ki se rasplamti. I togaš ke go pravimo ono što go pravi našiot tatko, ke ljubime, ke ga ljubime site, ke prostuvame. Znači, molitva vo duh i vistina, Jovan 4:23-24. I ke nadvladuvame, ke nadrasnuvame vo ljubavta. Znate, ima mnogo svjedo što gledam na internet. Odredeni pastori iscelujati ljadnici luge. Ne možem da sudam, novo duhot se gleda. Zašto bi pravil Isus cirkus, haos? To je zboruva za soodnost. Koji će go povika, moje to ime će bide spasen. No što znači da go povikaš ime to Isusovo? Isuse, dojdi vo moje to srce i pomogni mi i ostani vo nego. Usovrši me vo ljubavta. Nauči me da im prostam na site. Nauči me nikoga da ne osudam. Daj mi sila da se pokajam od srce so srce to da razberam, da bidam iscelen. Te sakam, Gospode Isuse Hriste. Isus, naprati jas ponebi da je prihvatiš Božijata volja vo tvojot život so promenet um, da razbereme što je Božijata volja. Dobro prašanje, što je Božijata volja? Te sakam, Gospode Isuse Hriste, i da go baraš carstvo to Božice da vi se pridodade. Tako da toj odnos nije imame tatko, tije sme njegovi deca, a potom ima drugi kategoriji sotrudnici Božji. Znači, sotrudnuvaš, rabotiš so nego. Čiji imenja se zapišani po knjigata na životot. Imame sorabotnici Božji. Znači, sorabotuvaš so nego. Sorabotnici Božji. Imame sonaslednici Božji. Taka, sinovi i kjerki Božji. Sinovi i kjerki Božji. I imame prijatelji Božji. Vije ste mi prijatelji, Jovan 15:14, ako go vršite ono što vi go zapovedam jas. Znači, ne ste veke slugi. Što treba nije da vršime? Pa, ljubi go svojot bližen kako sami od sebe si. Ljubi da se ljubite jedan so drug, potoa veli Isus, kako što jas ve vozljubiv. Kako ne vozljubi toj? Pa na krstot reče, prosti im, tatko, ne znači što pravat. Vije ste mi prijatelji, ako go vršite ono što vi go zapovedam jas, veke ne ve narekuvam slugi, zašto slugata ne znaje što raboti gospodarot. Tuku ve narekov prijatelji, bideki vi kaža vse što sam čul od mojot otec, znači se ke vi kaže i vije ke razbirate. Znači, jas ve izrav vas ve postavim da odite i rod da prinesete i rod od vaš da ostane i što i da posakate od otecot vo moje ime. Pazete što je to vo njegovo ime. Ova zapoved vi ja davam da se ljubite jedan so drug kako svetot ve mrazi. Znajte deka mene svetot ušte poveke me vo mrazi, bideki svetot nema ljubav. I kada što je ljubav, to tamo je Isus. Tamo je Bog kako ga ljubiš. Odnosot kon drugite vo ljubav je odnosot kon Isus, bideki tvojot so odnos kon Bog se gleda po odnosu kod bližnji, od onaj koji je po potrebu, onaj koji ne te ljubi. Te sakam, Gospode Isuse Hriste, zašto tvoje carstvo, to je njegovo, pazite. I silata je njegovo, i slavata, i sami od život što je vo tebe. Te sakam, Gospode Isuse Hriste, mir vam do Božjo carstvo nebesno. Ostanu vam po Isusovata ljubav. Tatko moj, nebesen, se vraćam pak kaj tebe, tatko moj, nebesen, se vraćam pak kaj tebe. Ostani ti taka, Gospode Isuse Hriste, dojdi vo moje to srce i pomogni mi. Amin. Ajde kolena, pred nego svitkajte, molitva pokajnička govorete.
i nasite vednaš, vednaš prostete. Isuse, te prima me po srce. Isuse, Isus napred, nije ponego. Nikogo ne osuduvam, prostuvam, pobeduvam. Volja ta tvoja, ja prifakjam. Isuse, te ljubi me od srce. Isuse, Isus napred, nije ponego. I nikogo ne osuduvam, pred Isusa kolenićam. Vo srce to moje vseli se. Isuse, te ljubi me od srce. Isuse, slava ti Gospode Isuse Hriste.